Се враќаме назад во утрински брифинг. Во наредните десетина минути разговараме со Мирослав Драганов. Миро, добре дојде во студиото и фала ти што одвои време за утрински брифинг. Добре ве најдови, благодарам за поканата, чест ми. Ке зборуваме за личниот развој, за едукација, оно во кое што ти си актуелен изминативе неколку месеци, би рекол, од, особено од позиција на правник, кога повеќе беше ни за медиумите. Меѓутоа, бидејќи е најактуелната тема, Грета Тунберг и заштитата на животната средина. Во 2007 година, на ораторската манифестација Иво Пуха на правниот факултет, зборуваше за стаклена градина. Што би рекол, колку си има променето од 2007 до 2020, од оно што тогаш си го детектирал со оно што сега се случува? Па добро, има некои промени од аспект на тоа дека повеќе луѓе сватиле дека имаме проблем. Меѓутоа дека нешто се отстранило во однос на последиците, па и нема некој голем напредок. А тоа, знаев, имав и објава на Фейсбук, баш деновиве, нели, актуелен светскиот економски форум во Давос, каде што и Грета е присутна. Всушност, сакав да покажам дека не е ништо ново тоа што го зборуваат на секаде. Меѓутоа, оно што можам да кажам, кои препреки, еве, јас сум ги поминал низ тој период, за да дојде до ова јавно, да се знаат тие работи, да се зборуваат. Еве, ке почнам од таму дека знам тој говор и неколку други говори кога ги објавував на времето на YouTube, бидејќи бев иницијатор да се објавуваат на YouTube, бидејќи тие се јавни говори, се соочив со неколку прашања, суптилни притисоци и така натаму, долго време, зошто тоа се објавува. Например, можело сето тоа да се потекне, да се преведе на англиски, например, и да го обиколи светот уште порано. Еден од начините, можело да се расшири низ домашната јавност и да го имаме оно што Европската Унија го вели changing behavior, промена на однесувањето. А промена на однесувањето да почнеме од лично од себе, од личниот раз. Е, да, ама немало социјални мрежи во имаш, почна 2007, веќе 2008, јас ги објавив, говорите 2009-2010. Значи, кога без разлика најмногу што беше актуелен Facebook. Е, така, баш во периодот кога стана тоа актуелно, нели, ние самите избираме какви содржини, дали едукативни ке следиме на Facebook, дали можеби нели, само расшируваме некои други вести. Така што би рекол дека не само за стаклената градина. За се нешто е добро да имаме свест прво, да имаме едукација, да се запознаеме што е тоа, да се освестиме и да се трудиме да го превенираме, да го спречиме. Е, добро, ајде кратко. Ако фалеле акцијски планови или стратегии за борба за заштита на животната средина, ние последиците ги чувствуваме секојдневно. Кај луѓето си приметил од личните контакти, дали има развиеност или кај покренувањето на свеста, има некаков напредок? Па има мал напредок, особено луѓе кои што одат и во странство и еве се обидуваме. Тоа, знаете како, и во малата средина во која работите, во која живеете, почнуваме да зборуваме за рециклирање, почнуваме да зборуваме за отпадоците, не треба таму да се фрла, тоа не треба вака, тоа не треба така, и тоа се менува. Има, нели, тој спор, процес во однос на кога доаѓа до државни политики. Не е се во акцијски планови, ние сме научени акцијски планови и стратегии, тоа е во ред. Тоа е во ред, ма и да ги имаме. Прво немаме долгорочни. Еве сега првпат најавуваат за 2030. А јас ја објавив и на светски економски форум и сите тие работи веќе година дена ги зборувам дека веќе треба да се фокусираме на тоа каде оди светот и ние во 2030 година, значи на 10 години. Кога објавив еднаш на Facebook на времето дека за мене е краткорочна стратегија и акцијски план за 5 години. Сите ме нападна како тоа било краткорочно, тека тоа било најдолгорочното нешто што може да се случи кај нас на државно ниво или на институционално или на која сака. Значи, ние да тргнеме од тоа дека треба да тргнеме, да имаме визија подолгорочна, еве нека биде на 10 години за почеток, и да тргнеме од тоа како тие работи да ги имплементираме во пракса. Така, тоа што ни фали. Да. Член си во Global Shapers Скопје Хаб. Заедница на шејпери, односно обликувачи на промени. На промени, ова иницијатива на Светскиот економски форум. Ова се однесува главно кај младите или работите со какви генерации работите и какви теми обработувате за да имаете обликувана промена кај некој? Така, самиот назив говори, вели Сдружение на граѓани за потикнување на обштествениот развој. Значи, прво од таму тргнуваме, тоа е заедница на млади.
лидери, и денеска баш и на форумот има тема, силата на младите. Значи, буквално, таа е цела иницијатива за младинско учество, младински потенцијали покажување, презентирање на сите успеси на младите луѓе, особено кај нас, меѓу тоа и во светот, и соработка на бизнис сектор, академски институции, невладин сектор и државни институции, не партиски, државни институции. Морам да потенцирам, бидејќи кај нас малку се мешат. Да, и како оди тоа врзување на млади со бизнис, со државни институции? Па сега сме во процедура каде што веќе дојде до таа зрелост организацијата, бидејќи неколку 6-7 години беше како иницијатива, меѓутоа сега дојде до зрелост каде што почнуваме да склучуваме и меморандуми за соработка со сите овие нели чинители засегнати страни. И тоа оди на различен начин. Например, организиравме настан, еден од најпознатите, I fail, и јас грешам, каде што беше тешко некогаш, меѓутоа наоѓавме говорници кои што се успешни, ама говорат за своите грешки пред младите луѓе кои што сакаат да бидат потенцијални предприемачи, например. И на тој начин, за тој настан, сето тоа волонтерски и сите други активности волонтерски ги правиме целосно. Како е соработката, така што ќе викнете луѓе и од академска заедница, од државни институции, така што бизнис заедницата ќе го подржи со скромни нели спонзорства за да се покријат најосновните трошоци и на тој начин ете, се прави некоја соработка. Сите да имаат учество и придонес. Но не само тоа, не само за тој настан, меѓутоа има еве сега конкретна акција и за целите за одржив развој. Кој колку, еве и вие како телевизија, сите правиме нешто во насока на целите за одржив развој 17, кои се на број. Меѓутоа, многу посилно би направиле кога имаме кохезија и соработка меѓу нас. А иницијативата е на младите, баш поради тоа, бидејќи во светот, половина од светската популација се луѓе на возраст под 35 години. И сака да се потенцира, ако зборуваме за иднината и за младите, тогаш да им дадеме глас на младите, тие да бидат носители на промените. Нам секако дека ни е потребно да имаме обштествено ангажирани млади, меѓутоа кога се прават интервјуа за младите, кога се зборува за ангажираноста на младите во обштеството, секогаш се вели дека, ајде да не речам секогаш, ама повеќе од половина во тој разговор се троши дека младите во Македонија се заспани. Кога се зборува за едукација, за личен развој, за јавно говорење, колку се младите подготвени да се ангажираат и колку сакаат да го научат тоа што еве вие како неколку организации или групи го давате дури и бесплатно? Така, не би се сложил целосно дека младите се пасивни. Стојам на тоа дека има активни млади и има пасивни млади, точно. Меѓутоа, не би го рекол, јас истиот печаток го имам и за повозрасните. Вие сте слушнале некој, еве, ќе се изразам народски, од свој джеп, некој од државна институција да платил семинар, да отишол негде? Не сум слушнал, јас искрено, редко сум слушнал. Политички партии, носители на јавни функции, нека биде, значи зборуваме за повозрасни. И од мојот личен пример знам колку мина околу мене, а тоа бил голем бројот, колку мина додека ова сум го работел волонтерски низ годиниве и со пасија, со страст, ми рекле што губиш време, што ќе ти донесе тоа. Ама тоа е ама тоа реториката што тргнува реториката од возрастните. Едната страна. Другата страна е младите, кај што ако сакаат да се ангажираат, сега има нов бранд на млади кои што сакаат, меѓутоа првото во глава име парите. Значи, прво име парите, го нема моментот на обштествена одговорност, го нема моментот на да направиме нешто добро за сите, за обштеството. Значи, имате или таков, некако, негде во средина фали. Затоа и ние кога го формиравме, еве, кој основач сум во клуб за едукација, мотивација и личен развој ко-креатор, и тоа е социјално предпријатие. Баш заради тоа, значи да, услугите дел ги наплаќаме, бидејќи не сметаме дека ќе се промени, искрено јас не сметам дека ќе се промени однесувањето на било кој носител на јавна функција или функционер ако не плати нешто од свој џеп и не покаже лично да тргне за свој развој, да покаже со својот пример. Значи, не сметам дека ќе направи нешто, бидејќи сведоци сме многу проекти од Европска унија, од странство, од секаде каде што нема промени. Од друга страна, сметам дека нема да направите промени ако само целта ви е парите и тоа ве носи во живот.
Значи, треба да ве носат промените за подобро живење, за подобро утре и денешнина на сите нас, а тоа да го споделуваме. И затоа е делот каде што растеме, создаваме, да, ги наплатјаме услугите и времето, дел ги правиме, како што кажавте, бесплатно, нормално, за тие што сакаат да дојат да се активираат, и помагаме воедно за активирање на ранливи групи. Значи, не за нивно пасивно донирање, туку за активирање да има социјална инклузија во обштеството. Мирослав, пред нас е четвртото издание информативно утрински брифинг. Кратко само за оние кои што се заинтересираа после овој разговор, како може да ве најдат, како може да стапат во контакт, да се ангажираат преку вас, да се едуцираат? Социјалните мрежи, социјалните мрежи секогаш сум достапен, дали на Facebook, на Instagram, мојот мејл miroslav.draganov@gmail.com може да ме најдат, бидејќи зависи што точно ги интересира. Ако ги интересира активизам во волонтерски, во како дел од Global Shapers, можам да најавам дека наскоро за месец дена најверојатно ќе имаме нов оглас каде што би можеле да се пријават. Ако ги интересира точно оние услуги што ги нудиме, тогаш преку ко-креатори и мојата страна Продолжи со насмевка секогаш може да се обратат.